сите, почнува последната од овој циклус дебата, наречена 20 минути пред приемништво. Овој пат на темата македонските компании треба се насочат кон изработка на собствен производ на сметка на аутсорсинг ангажманите. Како говорници ги имаме од мојата десна страна Ванчо Ордановски од Инфопроект и од мојата лева страна Дамјан Дано од ivmnetwork.com. Форматот на Кусо, зошто 20 минути пред приемништво, заради тоа што ја отвараме дебатата со по 5 минути за секој говорник, потоа имаме по 3 минути за реплика и на крајот 2 минути за одговор на прашања кои што меѓусебно двајцата денешни гости ги поставуваат. Ке му дадам на господинот Ван Чордановски да го почне денешното последно издание од овој циклус на 20 минути пред приемништво, повелете вашите 5 минути. Благодарам. Овде сум некако двојно својство, бидејќи сум и предприемач, но и програмер. Истовремено и не знам, веројатно, ова за што ќе се залагам денес ми кажува дека подрага ми е функцијата програмер одошто предприемач. Како предприемач, нормално дека сум позаинтересиран за профит, за добар бизнес, за добра заработка и така натаму. Од друга страна, како програмер, сум заинтересиран за креативност, за создавање, за креирање на убави работи, на програми и така натаму, за целиот процес на создавање и на програмирање и на работа во една IT компанија. Но овој пат решив и сметам дека е тоа исправно, да ја застапувам страната дека сепак оние компании кои што работат аутсорсинг, во крајна линија им штетат на програмерите. Зошто? Во една аутсорсинг компанија, јас сум предприемач веќе 25 години, добро ги познам процесите во компаниите како функционираат. Во една аутсорсинг компанија процесите се процесно ориентирани. Таму се работи по спецификации на некој нарачател. Имаме проект менеджер кој што ја тера работата за да биде завршен процесот на работа, за да биде исполнето барањето на нарачателот. Од друга страна, во компаниите кои што прават собствени софтверски продукти, секогаш процесот на работа е ориентиран кон резултатот, кон крајниот производ кој што треба подоцна да се даде на, да се продаде на купувачите. Од тука е јасно дека во оние компании, програмерите кои што работат во компании кои што се во аутсорсинг, немаат многу место и време за да се развиваат професионално и персонално, туку мора да работат според цврстите упатства и насоки на нивниот проект менеджер. Во крајна линија, ако зборуваме искрено, од профитна страна гледано, веројатно може би, особено во Македонија, аутсорсинг компаниите дури и подобро заработуваат од компаниите кои се бават со производство на софтвер, но во крајна линија, после, па ќе кажам, 25 години предприемаќство, сепак сметам дека задоволството од работа ми е поголемо и побитно од што самиот, самата заработка. Во крајна линија, добро се живее и од собствен продукт. Би сакал да кажам дека во су видел многу млади луѓе и обично кај нас е пракса, младите луѓе прво да отидат во една во компанија кои што има безграничен апетит, ми се чини, деноиве, тоа е апетит за нови програмери, затоа што аутсорсингот е многу барана кај нас. Ние станавме некаква near-shore дестинација за аутсорсинг, јасно е зошто. Програмер месец во Германија чини 8.500 евра, во Македонија 2.500 евра, со се сите заработки и давачки. И многу добро се заработува. Имаме вешти луѓе по странство кои што овдека може да донесат работа. Што се случува со младите луѓе? Обично, они уште од факултет ги земаат младите луѓе и ги ставаат во една машина за работа, каде што реков работат во процес, каде што немаат време да се развијат професионално. Долгорочно гледано, гледано од страна на самите програмери, на самите луѓе кои што работат во таква компанија, си прават собствена финансиска штета, ако сакат. На страна стручниот развој и персоналниот развој. Финансиска штета зошто? Затоа што во тие 3, 2, 3 или 4 години обично толку трае љубовта. Ретко сум слушнал дека подолго некој работи, освен исклучоци.
тие, поради самиот процес и природа на работата во тие компании, всушност, испуштаат 3 или 4 години професионален развој. А 3-4 години во професионалниот развој е 100 години во нормален човечки живот во IT областа. Значи, младите луѓе мора да се стремат кон тоа лично и персонално да се развиват, затоа што тоа знаење во крајна линија понатаму во нивниот професионален живот ќе им донесе подобра работа и подобри пари. Со ова задоцнување од неколку години, може би ќе имаат некоја релативно ниска плата кај нас не се ни високи, ќе бидат финансиски до некаде задоволени, бидејќи додека се млади барањата им се помали, но потоа ќе бидат оштетени за битен дел. Нивните врсници кои што во меѓувреме имале можност да се развиваат, се развиле. Прифатиле нови технологии, стекнале искуство, стекнале веќе и мрежа на работ на колеги и така натаму. Така што апсолутно сметам дека е подобро да се работи во продукциска компанија. Благодарам. Дамјан, 5 минути. Мене малку не ми е јасна целата оваа теза дека прво значи, јас сум некој што доаѓа од компанија која и работи локални проекти, и работи аутсорсинг, а дека прво оно што ми као забелешка го наѓам во тие изговори дека аутсорсингот е лош, дека аутсорсингот е нешто што се гледа како сосема нешто што не компанија не треба го прави, не ги разбирам од неколку причини. Прво тоа што рековте дека нема професионален развој кај нема професионален развој кај тој што работи, дали е програмер, дизајнер или било што што работи аутсорсинг, а има ако работи на собствен продукт, тука малце не ми е јасно од неколку причини. Значи, од неколку причини не го разбирам тоа затоа што, например, каде во Македонија ќе стекнете вие беден куп, да кажеме, ве интернет завршил некој на e-бизнес, учел за AdWords, учел за PPC и такви некои платформи, каде ќе најдам клиенти, каде што ќе обслужи, ќе научи со ремаркетинг, со некои такви ствари. Прво, немате развиен доволно голем пазар за да се научат такви некои техники или нешто, дали е тоа AdWords менеджмент, дали е тоа ремаркетинг, дали е тоа некои си нови технологии. Имате клиенти на страна, значи светот ја го гледам како едно глобално поле, со граници, со било што, тоа се, да кажеме, глупости, затоа што вие како компанија може да работите со клиент од Германија, со клиент од Америка, со клиент овде, искористувајќи ги основните технологии што ви ги нуди интернетот. Тоа некое заштитно поле, ние сме овде и треба да работиме само на локалниот пазар, го разбирам, ама од друга страна, тоа води кон некој си само почитување кое не дава некој конкретни чекори да истапите напред, да завршите, да работите, например, на големи проекти. Као компанија, еве, ќе кажам лични примери. Ние работиме и овде со големи компании, и во регионот, и пример, имаме некој компанији во Америка, кои работиме веќе со години. Тоа што, пример, користиме понови технологии таму отколку овде. Трендот касни минимум 3-4 години, значи што се адаптира таму, што е актуелно. Да се убедат овде компаниите дека тоа им треба, дека земете го пример SEO-то. Идете во македонска компанија и кажете им дека ви треба SEO или било што, или ви треба постабилен хостинг, или дека треба платите за, не знам, мироринг на сервери и слично, затоа што не смеете да си дозволите дека ќе ви падне хостингот. Со самото тоа кажување значи дека ако работите аутсорсинг, немате пристап кон нови технологии или сосема своја едукација, се поништуваат и работи. Значи, не треба се гледа туку така на таа тема, ако работиш аутсорсинг, ти си направил нешто погрешно. Значи, работиш на глобален пазар. Имаш поголеми можности и за заработка, и поголема конкуренција и слично. Имаме еден глобален медиум, како што е интернет, кој што овозможува користење на други алатки, користење, пласирање на своји алатки. Создавањето собствен продукт, супер, ако имате идеја за продукт, направете. Ама дека тоа, ако направите продукт, одма веднаш ќе успеете или ќе имате супер заработки или може да се пласирате, не е точно. Значи, искрено за себе имам неколку и успешни и неуспешни проекти, знам еден куп луѓе што имаат неуспешни. Така да не треба се гледа толку на темава. И, пример, ние како компанија имаме и аутсорсинг проекти, имаме и проекти кои самите ги развиваме. Дали е тоа на цената на аутсорсингот и слично, значи многу работи сме научиле преку тие аутсорсинг модули или преку тие, значи сами проекти на кои работиме, каде што имплементираме и користиме технологии, каде што многу е тешко ги продадеш на ваков мал пазар како Македонија. А дека тоа се гледа како злоупотреба на сила затоа што некој на сила на работна сила, значи
Дека овде некој те плаќа тебе, пример, 1000 евра, што е ниска плата споредбено со Америка, тоа е малце глуп муабет, затоа што споредите ги трошоците овде, споредите ги трошоците таму. Тука ми доаѓа оној муабет, дека аутсорсингот не треба да се гледа како нешто лошо. Значи, сега, аутсорсингот технички не е правилниот термин, затоа што јас, например, користам сметководствено биро овде во Скопје, кое не е, значи, во мојата фирма, тоа е аутсорсинг. Ова поише што го критикувате овде, оној офшоринг модел, предпоставувам. Нема зошто така да се гледа според овие причини што ви кажав. Има професионален развој, има и добра заработка, има учење на нови работи кои овде едноставно не може се уште да се прилагодат на пазарот. Како што реков, земете го AdWords-от и SEO-от, пробајте да ги продадете на компанија. Немате таков развиен бизнис, може да ќе се избројат на една рака, не ни на две овде во Македонија, и го тврдам тоа, кои ќе го разберат целиот концепт и кои ќе ви дозволат вие да имплементирате целосна основна SEO стратегија со сите елементи, со се и сошт. Значи, како тогаш не се развивам јас како професионалец, ако работам на аутсорсинг проект? Значи, тука ми се конфликт на муабетот ми е тоа. Толку. Благодарам. Три минути за реплика. Реплика. Прво, сметам дека една од причините за слаба развиеност на пазарот е офшорингот. Е, поточен е зборот, се согласувам. Една од причините за слабата развиеност на пазарот е тоа. Второ, има компанији со добри продукти кои што работат и во странство и добро заработуваат, еве да не си кажам, и мојата компанија, еве Дуна е над нас, исто така добро знам, ние работиме и на заеднички проекти, странски и така натаму. Нас отприлике приходите, еве ќе ви кажам за кај мене, не е ни битно, не ми е целта да се фалам, но да кажам да илустрирам, ние 50-50% имаме странски, но имаме собствен продукт, кој што го нудиме и го имаме во странство. Но баш токму недостатокот на добра креативна работна сила која што се затвара во процес во офшоринг, во аутсорсинг компаниите информатички пред се во Македонија, мислам дека е една од причините за недостаток на добри и успешни компании. Немаме луѓе. Верувам дека се користат одредени офшоринг проекти кои што имаат добра технологија, но бидејќи поимот глобално село, како што важи за нас кон светот и светот е кај нас исто толку блиску, колку што сме и ние блиску до него. Новите технологии се достапни денеска на копче, така што не е проблем да бидат достапни кај нас. И токму тоа се случува. Младите луѓе, младите програмери, професионалци, не ги гледаат тие нови технологии секогаш. Секоја чест на вашата компанија, но зборуваме воопштено. Сум видел 10 други, каде што е тоа светшоп, каде што е тоа шиење на кошула. Не знам што колку имам. Уште минута и имам уште, добро. Можам бескрет да зборам за ова. Ме боли темава, затоа што ние во нашите компанији, еве јас со моите колеги, јас сум активен во Стопанската комора на ИКТ комората на Македонија, често пати патиме од недостаток на квалитетен креативен кадар кој што нешто знае. Значи, не луѓе кои што само што дипломирале и работеле на една работа 3 години, перфектно, квалитетно и во најнова технологија. Немаат познавање за процесите на работа во компаниите и така натаму. Сепак, проектите овде домашни се бават со реалниот свет кај нас дома. Тие луѓе, како и да е, ќе останат овде. Треба да познаваат како работи компанија во Македонија, што работи не само маркетинг. Зборам ја пред се за програмирање, тоа ми е факот. Тие луѓе доаѓаат со недоволно знаење. Не знае што е фактура, не знае што е фирма, не знае што е плаќање, не знае што, ништо не знае. Бидејќи програмер е универзална, така една прилично, да ја кажам, давинчиевска позив. Мора се да знаеш. Тоа што го програмираш мора да го познаеш добро. Без оглед дали е сметководство или е креирање на ракети. Мислам. Затоа сметам дека тоа е она што не боли. Можда дури и баш заради офшоринг компаниите кои што ни го земаат добриот кадар. Го привлекуваат со малку повисоки плати, но пропозицијата која добиваат тие млади луѓе не е баш како што треба. Благодарам. Дамјан? Многу се генерализира темата. Значи, секојаш има, не исклучат, секојаш има две, да кажеме, паралелни страни на секоја приказна. Прво, оно ми муабе дека програмерот треба да знае се, фактурирање, вирмани и слично. Тоа е еден од, јас го гледам како еден од главните проблеми. Секој специализира во нешто, значи не може вие сега на очен лекар да му отидете и да му кажете, слушай, ми треба, не знам, имам проблем со грбот и ми треба ортопедска помош. Од општо знаење, он може да каже некој си основа факт.
Ама тоа барање дека еден човек вработен треба ги знае сите аспекти е малку, јас лично го гледам баш тоа како светшоп, подошто да го карактеризирам аутсорсингот, моделот као светшоп. Што има светшоп тука? Значи, збориме за IT индустријата, така, каде што имате надпросечни плати, каде што имате... Зборите дека многу голем дел од програмерите немаат допир со новите технологии, бидејќи се затворени во некои си кругови. Да ве прашам пред две години, ако пред Финки да го имплементира PHP, ако баравте PHP програмер во Македонија, кој што е, значи, технологија основна за функционирање на вебот, така, значи, сега има и други, да се концентрираме таа, ќе најдевте луѓе кои може би сами чепкале, али ако ви требаа луѓе со искуство, ќе ги најдевте исклучиво луѓе фриленсери кои работеле на или работеле како фриленсери или работеле во компании кои имале аутсорс проекти. Втората работа. PayPal е најосновното средство за плаќање на глобално ниво, така? Во Македонија ако имате собствен продукт, не може да интегрирате PayPal, така? Затоа што не е достапен овде. Таа една технологија што ја нуди PayPal, значи со сите тие аспекти, со плаќање, процесирање, значи петте основачи на PayPal, видите ги сега се во Facebook, LinkedIn е основанот еден од нив, Elon Musk, значи таа технологија што ден денес функционира, тој концепт работи благодарение на сите тие, да кажеме, и технологија имплементирана, и процес на функционирање на целиот сервис, вие немате допир со тоа ако работите на локален проект. Ке сте заглавени со касис и нешто што се вика iFrame интеграција, или ќе ви бараат 5000 евра да платите вие да си имате собствен дизайн на нивна страна, затоа што друг процесорен центар во Македонија нема. Како тогаш, ако ви давам јас проект да интегрирате, како тоа не е допир со нови технологии ако јас побарам од вас како програмер да интегрирате PayPal преку API-то на PayPal во, пример, сакам ваков-таков систем за платјање. Како ќе го интегрирате тоа во Македонија? Не можете. Биткоин, како една последна технологија во врска со платјање, која револуционизира една цела индустрија, во Македонија немате допир. Самиот губернер вика тоа не е легално во Македонија. А преку биткоинот, преку сите тие ствари, допрва, значи не гледате како буквално биткоинот или PayPal, значи како технологии ги има еден куп. Дали е тоа swipe.com или пак е тоа процесоринг центар што има револуционерна технологија за себе, или е тоа, да кажеме, Square на основачот на Twitter за платјање преку мобилни, каде што сега во западниот свет имате и фризери кои ти викаат плати ми преку картичка, не ми треба пост терминал мене за да се тегнам со банките или интернет или не знам што. Како е тоа не допир со технологијата која е нова, тоа не го разбирам. Благодарам. Јанчо, имате прашање? Па да, еве, цело време... Бажна ти, нели? Да, секако. Цело време ми зборува за нова технологија, согласно. Има офшор компанија кои што имаат и нови технологии во крајна линија, но немаат сите, да се разбереме. Сигурен сум дека барем 80% немаат. Да, би сакал ова да те прашам, ја, па само мал вовед во прашање му. Значи, ова ми е прашањето. Зборуваш за висока технологија, PayPal, сите технологии нови кои што доаѓаат и така натаму. Но тие во офшор компанији се имплементираат за странство, не за овде. Каков е придонесот за наша околина? Јас сум македонски бизнисмен. Работам за странство и би сакал доларчиња и евра, нели, кој не би сакал. Но, сето тоа да го правам со мој производ кој што би го продал таму. Офшорингот предпоставува нови технологии, дури, и се, еве, реков, дозволувам дека има нови технологии, но тие се применети за во Америка, за во Германија или каде веќе ќе бидат применети. Како тоа помага на нас? Никако. Јас тоа го гледам. Значи, како помага на нас? Еве, имате собствен продукт, сакате да го пласирате во Америка или во Германија. Таму некој да ви плати на веб без нешто како што е Swipe, Square или PayPal, нема да го плати. Вие ќе побарате од вашиот програмер, може ли да ми имплементирате PayPal? Ако е, он има, значи, ако не е затворен овој круг кој се вика Македонија, он ќе знае што е тоа и ќе го интегрира ако работел предходно. А големиот дел кои работат офшор и e-commerce, офшоринг и имаат допир со e-commerce, веднаш знаат што, како треба да се направи. Како вие, значи како ви помага на вас во Македонија, ви овозможува вашиот собствен продукт, место да го пласирате на 1 милион корисници, од кои 500 000 корисници се валидни за вашиот, да кажеме, продукт, кој е масовно употреба, ви овозможува да ви отвори граници надвор од овој регион тука.
Зарем тоа не е нешто што ќе ќе има бенефит за вас или ќе се расчуе бенефит за Македонија, македонски продукт направи ова она или ја го користам ова базирани се во Македонија. Земете ги на пример, дали е тоа српскиот фармерон кој пред вчера 2,6 милиони долари доби или не знам, земете ги на пример еден куп компании кои мора да отворат сметка и фирма во Америка или во некоја друга земја за да може да процесираат картички. Значи знаењето што го стекнуваат таму со тие не може вие да се посирате со македонски продукт на глобален пазар и да барате американец, германец, колонијанец или било што да ви плати преку каси. Тоа е нешто што не е замисливо за нив. Затоа што начинот на iFrame интеграција прво нити е безбеден нити ни, а еден од основните, кажете ми сервис во Македонија од групер до операторите или било кој кој не го користи тоа. А е најнебезбеден тип на таква некоја интеграција за платење. Значи ако тоа не ви помага на вас да пласирате продукт, ако тој начин, тоа што не го штитиме знаењето овде и не го чуваме, бидејќи како што реков, интернетот е глобално село и треба да се настапи така, има и добри и лоши страни. Квалитетот е нешто што е дискутабилно. И да работите на собствен продукт, може да имате момент каде што нема да имате квалитетни програмери. Нити самата едукација во изработка на продуктот ќе ги направи квалитетни. Имам искуство, значи големо искуство со работење на офшор екипи во Индија и во Бангладеш, каде што едноставно пазарите таму заради X културни причини не се соодветни за некои си да кажеме креативни маркетинг стратегии или било што. Него се повише за обработка на дата, за обработка на киворди за некои такви моменти. Не генерализирам, него кажувам моето искуство, го кажувам со цели тимови. Така да ако тоа знаење што ќе го стекнете, тие нови работи таму што ќе ги стекнете преку аутсорсингот, нема како ви одмага аутсорсингот. Е моето конкретно прашање. 2 минути повеле. Како ми одмага аутсорсингот? Ми ги блокира луѓето кои што во креативна смисла се, пак ќе речам, тие луѓе, можда вашата компанија е исклучок, признавам секоја чест, но тие луѓе се затворени во некакви делови од глобални продукти кои што ги прават за големи компанији, ретко се случува да прават цел продукт овде, офшоринг компаниите. Значи, освен некакви банални, тривиални вебсайтови или тривиални апликации или некакви апликации. Редко се случува, но редко. Најчесто тоа се парчиња од некакви големи апликации каде што се доградуваат, се доработуваат модули или така натаму. Тие луѓе и за тие луѓе зборувам во крајна линија вашиот, твојот, твојата дискусија се сврта кон профитот и кон бизнисот, а јас реков дека ја бранам страната на младите луѓе, на луѓето, на програмерите кои што сакаат креативно да се надградуваат и да растат. Не може во една офшор компанија, кај што реков, процесот е пред се воден од проект менеджер, наместо од креативен менеджер. Затоа што проект менеджерот ги добил спецификациите од странецот и тоа мора така да изгледа. Не може, нема начин другачи да изгледа. Значи, така ми одмага. Не добивам креативно развиени луѓе. Тоа е мојот одговор. Во компанији кои што имаат собствен продукт, внимавајте, не реков собствен продукт за во Македонија и за во странство. Нашите луѓе кои што ние ги обучуваме добиваат креативен поттик да ствараат. Во офшоринг компаниите добиваат процесен поттик да ствараат. Не велам дека не се вешти, но таму креацијата е направил веќе некој. Они само програмираат. И често пати се случува и кодот да им биде лош, сега да не одам до таму, ама сум гледал, затоа што притиснати од време, од рокови, од седење на многу столчиња, секоја честни случаци, но обично е вака, се случува да тој квалитет е низок. Така ми одмага. Ми одмага што не добивам луѓе. Јас тоа го гледам на површината на нештото. Во крајна линија. Настрана профити, настрана кој за каде продава. Ви благодарам. Ова беше последната дебата, 20 минути пред приемништо во овој циклус. Не, тука завршуваме. Во организација на фондацијата Идеја Југоисточна Европа и ЕС инкубаторот ќе се јавиме навремено за вториот дел од циклусот. Поздрав.